Едно неочекувано архивско видео е доволно да ги разбуди сеќавањата за визијата, за политичката култура и за огромната демократска енергија со кој оваа земја и незините граѓани го дочекале крајот на едноумието. Желбата за своја татковина е толку голема, што не недостигаат идеи како да се стаса до неа. На кој друг начин да го решиме прашањето на обединувањето на Македонија, ако не преку влегување на Македонија, односно Македонија, а со тој Конфедеративна Југославија во една нова конфедерација со Грција, со Бугарија и со Албанија. Кревањето рака е знак за потреба од реакција или за изнесување спротивен став. Иако не е во истиот миг и не е по повод истото прашање, но сепак е во врска, особено ако се имаат предвид денешниот наспроти тогашниот контекст. Јас мислам дека никој во Југославија досега не се изјаснил дека сака да се оди од неа. Бидејќи Југославија ниту настанала со комунистичкиот режим, ниту пак ја снима од картата со некој. Настана по кралска волја, а последно исчезна од картата на светот со тргањето на сегмент од акронимот на една од незините републики создадена во постреалистичкиот период. Таа се вика така како што се вика и така ќе се вика, се додека не се смени Конституцијата. А таа, според науката, е над секој акт. Владење на правото значи дека прво ќе си признаете дека лекс супериор, закон над законите е уставот и ќе бидете патриот во неговото реализирање. Прашање е дали од сегаш е нагол реализацијата е израз на патриотизам, оти ништо не може да се додава или одзема ако така е запишано во него. Дотогаш, иако контрадикторно со прокламацијата, легитимацијата е обврска, па била попречувана дури и од периферни административни проблеми со личниот идентитет. Кога презимето на родителите го внесувале матичарите, можело и наместо ЛЈ да стават Л. И вие сте тогаш должни тоа што го пишува во личната карта да го кажувате. А грешки? Навистина се можни, освен ако не се тврдења со кои се сака да се промени веќе востановеното. Оти понекогаш звучат како митингашка популистичка импровизација, кога директно се соочувате со нивната практична примена. Бидејќи не оди баш да се парадира, маршира и салутира покрај распеан хор. Замислете на денешната утакмица, химната била интонирана без зборови. Не знам кој им дава право да ги тргнат зборовите од химната, оти химната не е само музика. И на крајот, кога наместо со реал политика, фокусот ќе биде на теми како на пример со еманципација. Па не е воопшто за чудење, ако и тие што следат ги утнат зборовите. Силјановска Давкова во својот говор пред пратениците во законодавниот дом, каде што ја потпиша свечената заклетва, упати пораки за обединување, упати пораки за смиреност, дека ќе биде жена на сите. Полигамијата одамна е надмината во цивилизираниот свет. Треба да се потруди да им биде председателка на сите.